Православната црква денес го чествува денот посветен на светата маченица Ана, или во народот позната како Мајката на Пресвета Богородица. Во чест на денешниот ден се празнува нејзиното Успение, пред кое таа доживеела длабока старост. Светата Ана била ќерка на свештеникот Метен, а истата е препознатлива по чествувањето на празникот Јоаким и Ана, со што се укажува дека Јоаким е нејзиниот сопруг. Обајцата родители живееле 50 години без деца, а по доцните години ја родиле Марија, или така наречена Пресвета Богородица. Јоаким со години бил скршен од болка, поради тоа што немале рожба, додека приказната вели дека во една прилика отишле во пустината, каде што со денови тагувале и се молеле. По молбите и страданието им се укажал ангел кој им рекол дека Господ ќе ги дарува со дете. Кога се родила ќерката Марија, родителите ветиле дека пред Бога детето ќе му го посветат во храмот, и затоа се верувало дека луѓето со ова име имаат среќа и носат позитивни животни промени. Денес, верниците во таа чест одат во манастирот посветен на истоимената светија и ги практикуваат обредните лебови, наречени панагии, за здравје и спасение. Додека исто така се верува дека оние жени кои не можат да имаат деца, преспиваат во нејзините храмови за да добијат плод.